за тебе представува слободата на изразување, активизмот и слободата на медиуми? Слободата на изразување за мене представува секоја форма на уметничко или на друго поинакво мислење, искажување на мислење во форма на медиум, во форма на пишан збор, кажан збор и така натака, кој што сепак не ги надминува нели границите или не се судира со правата на другите. До таму е слободата на изразување, без разлика кој како и да мисли. Односно до оној момент додека не ги навредува или па ги омаловажува останатите, за мене е дозволено се да се каже или да се мисли и да се направи и така натака. Да се искористи како форма на протест, да се искористи како форма на само на искажување на мислење или пак во наука за едукација и информација. Сето останато што значи повици на насилство кои што содржат или зборови кои што содржат негативна конотација кон луѓе или пак општествени состојби, го сметам за секако за говорна омраза. И така на брзина би можела да ги спојам двете дефиниции на тоа што е слобода на изразување, што е говорна омраза, како би можеле еве и слушателите и гледачите да прават таа разлика. Во однос на медиумите, медиумите се неопходност, медиумите се седмата сила во едно општество, најверојатно единствената сила која што може да менува или да поставува дури влади. Единствената моќ која што ја поседуваат медиумите, односно луѓето кои што работат, медиумските работници, новинарите, сметам дека се не само предиспозиција да постои општеството во целина, туку и заради тоа што без самите медиуми, без самите луѓе кои што споделуваат информации, ние не можеме да се информираме, ниту да креираме мислење, ниту да знаеме што да застапуваме, како и кој во која насока во животот би се движеле. Не би се информирале за околината, за надворешната политика, внатрешната политика и слично. Односно, комплетно ни е врзан животот за информацијата. И на крајот во однос на граѓанството или граѓанското општество, тука и активизмот, ако ги поврземе сите овие работи заедно, во тој случај добиваме сознание за тоа колку може една дури индивидуа со минимални услови во денешно време да биде активен граѓанин кој што може да известува или да споделува информации за општото добро. Да, може да се искористи истата оваа политика и за општото зло, меѓутоа предпоставам дека тоа е мечот со двеоштрици кога станува збор во делот на слободата на изразување, демократските општества и граѓаните кои што имаат пристап до технологии, до начини како сега да бидат и самите тие медиуми. Дали гласноста е доволна за да се промовираат овие три сегменти од нашето општество и живот? Може би не е доволна, ама е почетна, затоа што секоја таква информација која што сме виделе честопати дека знае да мотивира или знае да повлече лавина на да кажам подршка во однос на некои одредени прашања, јавни прашања од јавен интерес. Доволно е понекогаш една фотографија за да покрене некоја иницијативност кај поголема група на луѓе. Доволно е понекогаш само еден гест или едно видео или било која да кажам забележана аномалија во општеството која што можеби сите сме ја виделе, сме одминале поради X причини, меѓутоа еден кој што ја забележал не потсетува дека за нешто кое што е сериозно, треба сериозно се промени или пак е од јавен интерес. Така што во тој дел да, а во однос на останатите дека таму завршува работата апсолутно не. Си бара следење на ситуацијата потоа, односно ангажирање и пост да кажам споделување на веста, тоа е до крајот да се притискаат надлежните доколку станува збор за институции, надлежните институции по прашањето, до крајниот епилог решавање или не. А за тоа бара одење по шалтери, одење, висење, пишување писма и така натака малку по ангажирана работа, петиција ако треба и слично. Дали некогаш си се соочила со притисоци, со закани, со уцени од бизнес или политичките центри на моќ, како се справила со?
Па да, мислам, ние имавме прилика да почувствуваме како изгледа тоа кога одредени лица на власт го користат системот за репресија наместо за и контрола наместо за прогрес, особено социјален и културен прогрес на едно општество. Декада и плюс една година, 11 години. Од тие 11 години активност бевме на улица, барем за мене, од 2011 година можам да кажам. Од тој период натаму, во зависност од движењето, имавме различен тип на закани. Не беа секогаш исти, меѓутоа целта е иста, да беа да не застрашат, исплашат и така натака, од следење до користење на службени лица од посебни единици полициски, после протести, за време на состаноци кои што понекогаш ги држевме јавно, своевремено кај мајка Тереза, ако се сеќавате. Таму имавме, например, често пати посетители од полициските единици кои што едноставно сака да слушаат и прислушкуваат состаноци јавни пред мајка Тереза. Дори не ни мораат тоа да го прават, може да седнат помеѓу нас, може би имаше, никој од нас не знаеше, сепак ние не се криевме. И во тој дел, да, имаме и многу пријави, по некоја пријава, особено за последните протести. Не е ништо страшно, нормално ќе одиме да се соочиме со најверојатно со органите. Меѓутоа сметаме дека правдата е, јас особено сметам дека правдата е на моја страна и нормално ќе се го бранам правото на протест и правото на слободно изразување токму преку она што се користеше, тоа беше бојата, која што по бришењето очигледно се укажа дека нема материјална, да кажам, штета на институциите, а со тоа и нема дело, така што не верувам дека ќе има тука некаков епилог негативен, меѓутоа ете, искуство. Убаво искуство за во иднина, да се знае особено колку можеш да одиш, да кажеме, во однос на, во зависност од ситуацијата се разбира, и во зависност од тоа каков е притисокот во едно општество, колку можеш и на какви начини можеш да се бориш, доколку, нели, ете, се најдеш во таква ситуација со таква власт, и мислам дека тоа е супер. Тоа ќе остане, да кажам, за идните генерациите некоја колективна меморија, претпоставам, од едно време кое што сме го создале, сепак тоа беа години на протести, различни движења со различен печат, и сето тоа е добро за оваа држава и за граѓаните и за младите особено. Доколку на вистина сме биле, да кажам, храбри во пораката што сме ја праќале, доколку сме биле јасни со пораката што сме ја праќале и доколку ни била искрена целта, сметам дека беше, таа ќе се одржи понатаму и ќе остане сепак вредна за идните генерации. И мислам дека тоа е битно, без разлика на заканите и на се она што се случуваше. Како можеме да пратиме стигнатата слобода? Колку слобода всушност не е стигнат? Кор понапред не е во она форма во која што ние би сакале сега да видиме активно граѓанство во сите социјални слоеви, едуцирано граѓанство во сите повторно социјални слоеви. Тоа е невозможно, затоа што државата е пред се сиромашна, граѓаните се социјално загрозени, значи тие немаат основа од која што би можеле да тргнат за да може да се едуцираат за тоа што значи систем, закони, обврски права и така натака, да знаат како да се спротистават доколку им се кршат правата од страна на институциите, односно од системот и така натака. Тоа е процес кој што ќе трае, претпоставувам, многу, особено заради тоа што таквите процеси никогаш не се враќаат наназад, односно не одат кон постарите генерации, може само да се посветат на идните генерации. И во тоа значи треба промена на генерациите за да можеме ние да почувствуваме некаква реална промена во однесувањето. Меѓутоа е направен чекор понапред, ја имаме сега барем таа основа на која што ние можеме да градиме култура на отпор или култура на јавност, култура на сваќање на тоа што значи
граѓанство, што значи општество, што значи заедничко живење, што значи јавен простор, што значи јавно однесување, култура и така натака и сите елементи кои што се потребни за едно општество, а за тоа да се постигне сепак нас ни треба здрава социјална средина. Социјална средина во која што немаш страв за можеш да ја планираш иднината. Тоа ти е првата и основна појдовна точка каде што кога знаеш дека една социјална средина или држава е на стабилни нозе, е тогаш кога можеш од 5 до 10 години секој од нас може да планира што ќе прави во животот. Тоа е многу битно. До тој момент додека секој од нас како млади или постари, независно луѓе, не можеме да си видиме себе си за 5 и за 10 години што ќе правиме со себе, дека ќе имаме прилив на финанси, дека ќе имаме кров над глава и сите останати елементи кои што може да ни значат преживување, до тој момент ние не можеме да кажеме дека ќе може да градиме сето останато. До тој момент ниту еден човек не може да се посвети, например, на уметност. Не може да се посвети на социјални настани, не може да се посвети на музички настани, не може да оди на кино, на театар и така натака, затоа што не може да одвои, не му е примарна потреба. Додека тоа не се реши, сметам дека само може вака да градиме една култура на некои мали некели или вака кои што се полокални, поцентрализирани дури во Скопје, да кажам, повеќе отколку во другите градови.